Од овие 643 лиценци кои што се проверени, кај 97 лиценци или во проценти некаде над 15%, констатирано е дека по издавањето на лиценците, правните лица престанале да ги исполнуваат законските услови врз основа на кои истите се издадени, поради што ќе се донесат решенија за одземање на лиценците. Или пластично кажано, во моментот на поднесување на барања за лиценца ги исполнуваат условите и после тоа престануваат да ги исполнуваат условите, а за тоа не го информираат Министерството. Изразено во бројки тоа значи, на 13 правни лица одземена им е лиценцата за А изведувач на градби, на 34 правни лица одземена им е лиценцата за Б изведувач на градби, на 2 правни лица одземена им е лиценцата за А надзор на градба, на 6 правни лица одземена им е лиценцата за Б надзор на градба, 3 правни лица за А проектирање на градби, 20 правни лица Б проектирање на градби, 2 правни лица Б ревизија на проектна документација, 1 правно лице одземена му е лиценцата за управител за одржување на објекти од прва и втора категорија и на 16 правни лица одземена им е лиценцата за изработка на урбанистички планови или популарно во јавноста познати они куќи кои што цртаат детални урбанистички планови. Како што кажав, продолжуваме, до вторник очекувам оваа постапка да се заврши. Паралелно е почната контрола и на сите издадени лиценци и овластувања во делот на патен превоз.